Неделава или најдоцна следната недела Сонке даде одговор за тоа дали прифаќа зголемување на платите за 10% за просветните работници. Ова го изјави претседателот на Сонке Јаким Неделков по денешната двочасовна средба со министерот Арбер Адеми. Неделков рече дека тоа треба да стартува од следниот јануари, а не од април како што нуди министерот Адеми. Меѓутоа дефинитивно сметам дека има простор за отстапки во позитивна насока од страна на владата. За таа цел е уште еднаш и до владата и до премиерот ќе упатам апел да не дојде до тоа што може реално да се случи. За жал за сите инволвирани во оваа проблематика, за жал и за министерството, за жал и за Сон, кој што може да го употреби своето средство за притисок, а тоа е и генералниот штрајк. Членовите наши ќе го имаат последниот збор. Многу е некоректно во името на 25.000 просветни работници во државата, јас да дам собствен став, иако како председател имам тежина на зборот, меѓутоа апсолутно е некоректно во нивно име, се додека не ги слушам. Министерот Адеми рече дека министерството ќе биде отворено за преговори со Сонг после секоја одлука донесена од нивна страна. Таква одлука треба да се поздрави, да се охрабрат институциите да работат уште повеќе за подобрување на состојбата во образовниот систем. За помалку од две години во мандатот имаме зголемување на 21% на платите во секторот образование, вклучително тука овој пат и високото образование и научните институции, кои ќе добијат од ова зголемување од 10%. На денешната редовна владина седница помина информацијата за зголемување на платите за 10% за просветните работници.